Никој во Скопје нека не се надева дека врз Бугарија се врши меѓународен притисок за Софија да дозволи почеток на преговорите за Македонија со Европската унија, порачува бугарскиот министр за одбрана Красимир Каракачанов во интервју за бугарската национална телевизија. Каракачанов тврди дека Германија не ја притиска Бугарија за прашањето, а на Соединетите американски држави бугарската страна им ја објаснила генезата на проблемот. После министерката за надворешни работи и Каракачанов сега признава дека Бугарија се плаши од официализирањето на македонското малцинство. Ние нема да ви подкрепим. Нема да станат членки на ЕУ со коминтерновско удирање по маса. Бугарија не ги принудува Скопје и македонците да се откажат од от својот национален идентитет, но треба да бидат така добри да го создаваат според фактите дека тоа е создаден Соган и меч по 1944 година. Едно подклекнување пред Скопје сега би значело проблем за војднина, кои би вклучили барање за изучување на измислениот македонски јазик во Кюстендел со тек на времето. Во интервју пак за 24 часа, историчарот Иван Илчев, кој е член на Бугарскиот дел од Комисијата за историски прашања, вели дека за европското јавно мислење не е јасен бугарскиот спор за македонскиот јазик. Уште пред една година кога имаше рани дискусии за нашиот дел од комисијата, реков дека ова загледување на македонскиот јазик е губитничка позиција за нас. Ако има држава, таа си има јазик. Ова е прашање за дебата за лингвистите. Дали овој јазик е бугарски диалект? А германскиот фац пишува дека настапите на бугарскиот амбасадор минатата недела во Брисел не делава наешле на неразбирање и чудење во кругот на амбасадорите на Унијата. И Бугарија не добила подршка ниту од Грција, Франција или Холандија. Клучната одлука дали Северна Македонија ќе ги почне преговорите ќе ја донесат министрите за надворешни работи на Унијата на 10. ноември. Затоа Германија бара од двете земји нивниот спорт, да го решат меѓусебно и да не се внесува во преговарачката рамка.